што спомнав и кој што почнав, а тоа е Есселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекету. Ви благодарам. رحمة للعالمين. آمين، آمين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر خليله ببناء بيت الله وخصص بعبادة المسجد الحمد. الحمد لله أمر خليله بيت الله وخصوصا بما رسول المسجد من آمن بالله ورفعنا باقتفاء أثر الرسول. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي وعد بيتا في الجنة لمن بنى مسجد الله، وعلى آله سيدي محمد الذي إذا وعد بيت في الجنة لمن نبى مسجد الله، وعلى آله أصحابه الذي جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. اللهم اجعل افتتاح هذا المسجد الميمونة ومباركا وسببا لانتهاد القلوب المؤمنين، وسيلة لازداد الفضل وأداء الصلاة مع الراكعين. اللهم أعطي أجرا جزيلا من آن في سعى في إيمان هذا المسجد البيت، بيت العفين، وفعانا بزيارة الحرام ورفقات الرسول رب العالمين، وحشرنا تحت اللواء الجميل مع الشهداء والصالحين. اللهم انصرنا من أنصر الدين وأيد الملة الإسلامية في ذمة دين الإبراهيم شريعة رسول أمين على مقتضى أمرا على العالمين. Благодарноста да му упатиме на Севишниот Аллах субханаху ва таала, Господар на световите, салават и спрас на најодбраниот наш пејгамбар, а тој е Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем, на неговата чесна фамилија, на неговите асхаби и на сите денешни муслимани. О Аллаху наш, о Господару наш, те молиме за доброто за кој те молел нашиот и твојот пратеник Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем, ја Рабби. Ја Рабби, заштити не од злото за кој заштита барал и Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем. Ти си оној од кого помош се бара. Од тебе се сите благодати. Нема снага ниту сила без тебе, ја Раббил алемин. О Аллаху наш, о ја Раббил алемин, творителу на небесата и на земјата. Те молиме, ја Рабби, со кренати раце кон тебе, со понизно срце, ја Рабби, нека оваа џамија биде од Аллаховите милости. Нека оваа џамија што поскоро се изгради во Твоето име, ја Рабби. Нека оваа џамија биде берекетлија џамија и со посетители многу, ја Раббил алемин. О Аллаху наш, дозволи во оваа џамија да влезиме со Твоето име, ја Рабби. Дозволи, ја Рабби, да влезиме со Твоето име и да завршиме со Твоето име, о Творителу на небесата. О Аллаху наш, благослови ја оваа џамија, како што ја благослови Месџидил Харам, Месџидил Акса, ја Раббил алемин. О Аллаху наш, спушти ја Твојата милост, она како што ја спушташ Твојата милост на Кјабе, на Мека. О Аллаху наш, примни ја оваа доа. О Аллаху наш, помогни ги оние кои што ја даруваа оваа џамија, кои што помогна, о Аллаху наш. Ја Рабби, опрости нас и смилувај ни се. Валхамдулиллахи Раббил алемин. Ал-Фатиха. Иншаллах, Аллах кабул нека биде и нека Аллах џеле шануху дај што поскоро ја изградиме оваа џамија. Можеме сега да туриме она? Чекајте, чекајте, не ме туркате. Има од вас сите помалку, така. Hayırlı yana kay, bereketli yana niye. Eline sağlık. Amin. здравје да ни даде на сите. Абе, малце понастрана. Дај, Сами. Дај, брат. Мистер. Ајде, елате сега ваму, деца. Ајде. Ај, за претседателот, дајте му нека фрлите некоја лопата. Ама ваму тргни, тргни си. Фирмата се најмала. Нека да подели, ха. Абе, уште еден левак стајте му, што чекате? Да го колона му јагнето, бе. Чекај малку, чекај. А не е крајна. Чекај една секунда. Ајде, бисмилlah, Аллаху акбар. Дигај, дигај, дигај. Дигај, дигај, дигај. Дигај, дигај. Allah kabul etsin. Hadi be, amin, amin. За средства не е проблем никаков. Значи, починаме, јас сакам да осетат сите граѓани нешто да помогнат, но лоповите се комплетно, целосно од моја страна за целата џамија. Колку ќе биде, нека биде. Како ги коментирате реакциите на исламската верска заедница? Па видите, јас немам коментар околу тоа, туку ние сме браќа муслимани сите, сите сме заедно, но треба да сфатат сите, кај нив во едно село има по 10 џамии, а овдека во една населба кој нема во тоа село ни 500 граѓани, овде би требало да има не една, три да има џамии, затоа што оваа џамија ќе биде можда мала, ќе треба да се прошири понатака, но сега за почеток јас се заблагодарувам на владата на Република Македонија, на градоначалник на градот Прилеп, кој сака на овој наш народ овдека да помогне, на муслиманите, муслимани браќа Роми, и веќе ние да имаме нормално како што има секаде во секое село по 10 џамии. Тие што не дојдоа, кои се причините, нема да ги коментирам, но се надевам дека ќе најдеме на разбирање. Ништо конкретно не препорачуваме, само нека знаат дека навистина каде што нема џамија, нека се водат грижа дека треба за тие луѓе кои што навистина нема џамија да се обезбеди верски објект, каде што ќе има да се извршува верски. Алмир Сулеймановски. Советник на градоначалникот. Дај му, дај ни. Абе, ја, ајде, ко преге полно, пречи му на некој. Дај ни, сите ги зема. И знам, че да се луѓето ќе дојдат после. Пекан, имаше сликање? Сашо! Сашо! Да ги сликаш! Алмир! Алмир! Ете го Сашо да го. Дај, директоро. Дај ми ја. Ајде. Да има за нешто. Uzmi mi baklava da. Lele.